Физичката безбедност представува безбедност на самиот уред, како и физичкиот пристап до него. Следниве препораки треба да ги практикуваме за да имаме поголема физичка безбедност. Пред се, уредите што ги користиме, компјутери или мобилни уреди, треба да имаат режим во кој што се заклучуваат тие уреди. Кога имаме потреба да го напуштиме нашето работно место, пожелно е уредите да бидат заклучени. Односно, ако користиме Windows оперативен систем, со притискање на копчињата на тастатурата Windows и L, нашиот компјутер ќе биде заклучен, прикажан екранот за логирање. Се додека ние не сме во близина на нашите уреди, најдобро е тие да бидат заклучени или пак исклучени. За да бидеме сигурни за безбедноста на нашите уреди и документи во нив. Втората препорака е поврзана со нашата работна маса, односно средина. Да немаме ливчиња или sticky notes, каде што ќе бидат запишани нашите лозинки. Или пак да нема информации кои што може ќе помогнат во погодување на нашите лозинки. Оваа препорака е позната како полисана чиста маса. Кога би се вратиле повторно назад на нашето работно место, треба да провериме дали портите на нашиот компјутер се празни како што биле предходно, за да бидеме сигурни дека немаме нешто приклучено додека не сме биле тука. Предноста на мобилните уреди е можноста за следење на уредите во случај на изгубен или украден уред, со која можеме полесно да го најдеме уредот кога ќе биде поврзан на интернет или мобилна мрежа. Денеска сите мобилни уреди ја поддржуваат оваа можност.